не го прави на друг тоа што не сакаш да ти го прават тебе. Тоа е неговото основно мото. Интересно звучи кога е кажано од човек кој скоро 20 години се занимаваше со политика. Поранешен министер за финансии, сега професор на Европскиот универзитет, во суштина непосреден човек со либерални сваќања. Го запознав лично сега прв пат и ми остави впечаток на човек кој брзо го фаќа кодот на кој му зборувате, дури и кога вие зборувате со букви, а тој во главата ви е читани збројки, својствено како за еден доктор по економски науки. Искалкулиран емотивец, човек кој сака музика, планинарање и класични руски писатели. И оно што ми остави најубав впечаток беше мислата од Оскар Вајлд која ми ја кажа пред да започнеме со снимањето на емисијата. Сите ние сме во калта, но некои од нас гледаат во звездите. Кажано низ неговиот економски јазик, е тука ме купи да дадам се од себе да го отворам максимално во разговорот во кој што ќе следува. Ако ко за бивш политичар очекувате повеќе демагогија отколку говор од срце, ќе паднете на испитот. Што прво ви паѓа на памет кога ќе ви речам капитализмот нема емоции? Па не знам дали има општество каде што има многу емоции. Интересите се единственото што го води општеството. Да. Дека страстите се потиснуваат. Непоправлив романтичар до последен атом. Само во женски род. Ивана. И тоа баја ги нагласен женски род. Иако презимето и завршува машки. Ивана Тасев. Аристократски арогантна, така понекогаш делува за оние кои не ја познаваат. Сум ја фатила многу пати како својата кршливост сака да ја прикрие со тоа што ќе биде гласна, самоуверена и секогаш подготвена на каков било одговор. Ама тоа лесно се провалува кога ќе погледнете подлабоко во зениците. Со широко затворени очи ги следи културните настани во земјава и само зрак од најдоброто дозволува да помине низ незиниот текст. Неслучајно одбрала професија на гласноговорник и правилата на новинарството, гласно и децидно, ги применува и во приватниот живот. Не сака премалчување и подмолни игри, туку соочување и искреност до болка. За себе вели, понекогаш се кајам што сум се родила во ова време, или пак чувствувам дека не сум од овде и за овде. Па јас би ја ставила неколку века поназад, во периодот на Ренесансата. Баш убаво и стои. Капитализмот нема емоции. Јас ова вака символично. А ти? Фуриозен ритм на живење. Ако збориме за локалниот капитализам, ако ми го наметнуваш тоа преку прашањето, некој рудиментиран феудал капитализам. Писател, новинар, сценарист, стрип автор, човек со изострен сетилен прием и убаво изделкан збор. Тоа е Томислав Османли. По мајка грк, по татко Влав, со еминентно турско презиме, во етничкиот микс, пишува и создава на македонски. Тој е македонскиот кандидат за наградата Балканика, како и добитник на наградата Роман на годината за 21-виот. Со несекнато љубопитство, се уште го бара по доброто место за живење или оној по добриот дел во нас. Низ неговата вивисекција на векот кој го живееме, велише едните се цинични господари на деградираниот предел, а другите остануваат наивни и прелажани како ангели на отпад. И да, благодарение на сите до една власт, на левиот Ојле и десниот Дојле, се претворивме во транзицијска Казабланка на 21-виот век. Во тој контекст вели, чувствувам како ме јаде тугиот срам. Да се разговара очи во очи со еден романтичен, а истовремено критичен хроничар на духот на времето, како господинот Османли, значи да се вежба ментална гимнастика. Јас се подготвив, ги растегнав менталните мускули и седнав спроти него. Капитализмот нема емоции. Јас ова повеќе е символично, а вие што прво ви паѓа на памет кога ќе ви го поставам? Првото ниво на емоција е неговата алчност, а второто ниво на емоција е една позитивна категорија, неговата хумана солидарност. Сега кога ми рековте хумана солидарност, се сетив на еден видео материјал кој што го гледав и тоа на YouTube баш пред скоро време од професор Славој Жижек, кој што точно со добри солидни поенти покажува како всушност тој круг на профит трка по пари, потоа повратно се враќа во некакви чарити, во некакви организации за хуманитарност, ама добро, ќе не избегам многу муабетот. Веројатно сме сите жртви на патолошкиот
глад на нашите бизнисмени, па и политичари. Извинете, вие сте политичар. Или не сте, не се третирате? Не сум веќе актуелен. Така, две години не сум актуелен, ама добро. Бев долго време. Так. Повеќе би рекла на она што се вари во нивните утроби, а тоа е некако ужасната потреба за профит. Да се вратиме на првото прашање, што представува капитализмот? Една од посериозните дефиниции е дека глад за профит. Ние трчаме кон општество, за жал, кое заборава се друго. Матрицата е горе до листа. Обид за инструментализација и подредување на се околу себе, само и само во корист на себе, на сите, без исклучок. Тоа не е во суштина лошо, доколку се има правила и регулација, која тоа нема да го претвори во джунгла. Се плашам дека Македонија е далеко од добра регулација, блиску до джунгла. Ама баш не е екзотично во джунглата. Екзотично е додека сте предатор. А тоа се овие неколку категории за кои зборуваме. Сите останати се оние кои се ловени и кои тешко преживуваат. Види, не мислам дека денешниот век е нешто многу посуров од она што го покажува историјата на човештвото. Дрчност, алчност, лакомоста на човекот од секогаш постоело од самиот почеток на човештвото. Ако го исклучиш нели оној период на Ренесанса, не знам, или на романтизам, кој може би бил по-човечен. Ти таму како добро би се снашла. Скрос си за да, таму. Да, никој вела дека сум родена во погрешно време, би ме сместила во тој период, но знаеш како, го погребавме и го екзекутиравме пред 20 години, нели, оној стар систем на едноумие, а во меѓувреме некако се разбудивме недоразбудени, неосвестени, а не успеавме да изградиме нов. Жртви сме, за жал, сите на тој патолошки глад на домашните бизнисмени. Би додала во чии утроби се варат и недоквакани некако пресметки за профит. Да. Сликата што ја давате и прашањето што го поставувате, веднаш ќе ви кажам, ме подсетува на еден расказ од една од последните мои книги која се вика Каприча, и во која постои еден новопечен бизнисмен, еден човек кој што има проблем со ужасна напнатост, така и се вика расказот Напнатост. Кога оди да го прегледа лекарот, лошо му е, не може да ја издржи таа напнатост, ја има напнатоста на бремена жена, лекарот во него открива цел еден свет проголтан во неговата утроба. Отприлика тоа би бил мојот коментар. Ние овде кај живееме во квази демократија, во квази капитализам. Мислам, има само никакви од блесоци оддалеку на оно кој што го живе западниот систем. И тоа е до некаде верува и добро, барем според моје мислење. И тоа си има мечта две оштрици, тие системи и нашиот. Знаеш како, порано во прехуниот систем луѓето страдаа од една хронична превработеност, а денес страдаме од хронична невработеност. Речи си половина од работоспособното население е невработена. Не можеме да зборуваме за потрошувачки потенцијал, за потрошувачки капацитет, најмалку за потрошувачки менталитет. Но, смешно е. Но Ивана, тоа што не можеме да зборуваме за потрошувачки капацитет, не значи дека не можеме да зборуваме за пумпање на потрошувачки апетити. И тука е фрустрацијата. Точно така, во разликата меѓу она што е реална мок така, куповна и она што и уште е потреба на човекот. Да, и уште е пострашно, бидејќи можностите се уште поголеми денеска со технологијата за разлика од порано. Изобилието е поголемо, а ти не можеш да си го приуштиш. Така, како се викаше тоа, се смееш и гледаш преку џам, преку стакло.